Ноември. Месец на машкото здравје. Познат во светот како Мовембер. Тоа не е само моден и културен тренд, туку иницијатива за подигнување на свеста за машкото здравје. Таа е со цел отворено да се зборува за здравствените проблеми на мажите, како што се менталните проблеми, ракот на простатата и ракот на тестисите, и да се поттикне нивно рано откривање и превентивно делување, а воедно и да се намали бројот на смртни случаи. Токму поради тоа, беше организирана ревијална велосипедска трка околу главниот град, насловена како Пуштам брк, бркам здравје. Дел од присутните велат дека не сите мажи се грижат доволно за своето здравје и мора посериозно да пристапат со цел рана детекција на потенцијалните проблеми. Многу мажи кои што ќе се најдат во тоа, многу малку разговараат за тоа, се покриваат во некој бел на срам и на нешто, не знам што. Така да голема е бројката на тие мажи кои што страдаат, за жал, од тие болести кои што можат да се превенираат. А како? Со редовни навремени прегледи. Со раната детекција се спасуваат животи. Кај нас има едно многу чудно нели верување и јадет дека машките треба да бидат силни, не треба да плачат, треба да бидат јаки и да не зборуваат за тие работи. Тоа е погрешно. Тоа не води до тоа да тие мажиња кога ќе пораснат се срамат да зборуваат за некои многу суштински работи. Кога си помлад некако помалку размислуваш на таа тема, ама после како што доаѓаат годините веќе мораш да бидеш повеќе свесен за своето здравје. Колку мажите се грижат за своето здравје? Многу малце. Зошто е тоа така? Па не знам, не се едуцирани дека има простор да се прошири една болест, а после ќе биде касно, тоа е простата. Во последно време, мислам, ко се вакви настани, све поише и поише се грижат. Мислам дека недоволно, затоа што секогаш го имаме оној момент, као јас сум маш, ја не одам на лекар, не ми е ништо, ама треба и за најмалата ситница да одиме, за тоа што никогаш не се знае што всушност може да се случува со нашето тело. Инаку иницијативата Мовембер започна уште во 2003 година во Австралија, а сега е распространета во голем број на земји, меѓу кои и Македонија. Од тогаш до денес, бројот на следбеници континуирано се зголемува, а символичното одбележување со пуштање мустаки кое се случува токму во ноември, стана редовна пракса кај мажите во овој период од годината.